Бојкот на наставата во ноември ако не се дозволи комбиниран модел на учење. Од Сојузот на средношколци со ултиматум од еден месец до Министерката за образование да дозволи постепено враќање на учениците во училница, ако остане стабилна епидемиолошката состојба. Во случај тоа да не се случи, секој ученик ќе ја бојкотира онлайн наставата во ноември. Ова не треба да се сфати како компромис, туку како ултиматум од еден месец до министерката Царовска и министерот Филипче. Средношколците реагираат и дека службите не смеат да се играат со образованието. Министерството имало доволно време од април да ги решат сите пречки за онлайн наставата и дека ќе мора некој да преземе одговорност од Министерството за образование. Обавезно некој да земе одговорност ако платформата нема да работи, затоа што учениците треба да започнат да учат, затоа што ние сакаме да земеме одлуки каде што ќе биде на интерес на учениците, не да земеме одлуки поврзан кога имаме еуфорија. Средношколците велат дека е неопходна вистинска дигитализација во образованието. Онлайн наставата, велат, дополнително ги погодила најранливите групи, а речиси 40.000 ученици не можат да си дозволат учење на далечина.